На 20 август верниците од виничката населба Јакимово го славеа празникот посветен на Свети Јоаким Осоговски. На свечената празнична литургија чино начествуваше владиката Иларион. Во преубавата црква што го носи името на овој светец и во дворот се одржа голем народен собор, а меѓу верниците имаше дојдени од сите населени места во регионот. Жителите на Јакимово Свети Јоаким Осоговски го востановиле како свој заштитник и во негова чест празнува целото село. Доаѓаме четири пати секоја година. Дали е убаво? Убаво, многу убаво, многу убаво. Нема грешка. Народ, подредено, направено, поубаво нема никаде од тај манастир. Поубаво. Многу убаво. За Еленец, сегде по сите такво се, за Пантелеја. Секоја година јас сум тука обавезна, прибидејќи јас знам темелите од дека се поставени и затоа сакам да бидам тука секоја година. И годинава за верниците беше организиран празничен ручек за здравје, а верниците со подароци, свеќи и молитви ја побараа светата заштита и духовната помош.